Бугарското обвинителство ќе побара од Министерството за финансии на САД повеќе информации за коруптивните постапки на шестемина за кои се воведени санкции. Од изјавата на обвинителството не беше јасно што точно ќе се бара од Соединетите држави, бидејќи самото државно обвинителство тврди дека американскиот извештај е напишан врз основа на сработеното од истражителите во Бугарија. Бугарските медиуми пишуваат дека обвинителството ја искористи тактиката на поранешниот премиер Бојко Борисов, кој во четвртокот објави дека со месеци работел со американски партнери на овие теми. На денот на објавувањето на санкциите, Борисов рече дека не чувствува оти има недоверба кон него.